Почитувани, денеска повторно зборуваме со бројки, затоа што бројките најдобро покажуваат каде се движи економијата. Македонија е земја во која што шест квартали по ред економијата има стабилен раст. Но особено е важно да се види што стои зад овој раст. Најголем придонес има токму градежништвото, кое во последниот квартал од минатата година забележа раст од 14,6%. Тоа е највисока стапка на раст меѓу сите економски сектори и јасно покажува дека инвестициите и инфраструктурата се двигател на економската активност. Градежништвото е еден од секторите со најголем мултипликативен ефект. Што значи ова во пракса? Тоа значи повеќе градилишта, повеќе инфраструктурни проекти, повеќе работа за градежните компании и повеќе ангажман за домашната индустрија. Кога расте градежништвото, расте и транспортот, производството на материјали, трговијата и услугите. Со други зборови, градежништвото е сектор кој повлекува повеќе други сектори во економијата. И токму затоа е важно што овој тренд не само што продолжува, туку и се засилува. Со други зборови, секторот има двогодишен силен раст. Според податоците на Министерството за финансии, во првите два месеци од 2026 година, реализацијата на капиталните инвестиции бележи трицифрен раст, односно значително зголемување во однос на истиот период минатата година. Порастот од 3,8% на бруто домашниот производ е 14,6% во градежништвото во последниот квартал од 2025 година. Сега во 2026 година гледаме и трицифрен скок од 179,7% во реализација на капиталните инвестиции, што значи дека економскиот мотор не застанува, туку се засилува. Со други зборови, растот на градежништвото што го видовме во 2025 година не е случајност, туку резултат на активни инвестиции кои што продолжуваат и во 2026 година. За граѓаните ова значи нешто многу едноставно. Повеќе инвестиции во патишта, инфраструктура и објекти, повеќе економска активност и повеќе можност за работа на компаниите. Нашата цел е јасна: економски раст кој се темели на инвестиции, инфраструктура и реална економска активност. И токму затоа ќе продолжиме со политики кои што ја поддржуваат економијата, ги забрзуваат капиталните проекти и создаваат услови за стабилен и одржлив развој. Ви благодарам.